Денеска со нашиот редовен соговорник Раде Ангелов зборуваме за нешто, само да го земам да ви го покажам, а тоа е морковот. Господин Ангелов, дали е тешко да се одгледува морков? Прво, добар ден и среќен ден нека биде на сите купувачи, па и на нас. Морково може да се одгледува, и секој може да го одгледува. Значи, може да го садиш три пати до четири пати во годината морков. Битно е сортата. Сортата најбитна за морков е сортата. Имаме напред садени сорти што сега опште не се доходовни. Сега ова се вика Маестро. Маестро дава и до 10 тона, може и до 12 тона во декар. Така. Дали бараат посебни услови ова, да речеме ова, каква е оваа сорта на морков? Маестро се вика ова сорта, што значи доходовна сорта е ова. Услови бараат само да е малку помека земјата. Иначе, ако е тврда земјата, не може да прави прав морков. Значи, криве се или четали пуште, знаете, значи, пожелно е мека земја. Така. Кога е првата берба, односно кога се сади и кога се очекува? Првата берба се сади во октомври месец, а се бере у мај. Таа е најспора сорта, што значи зимно време е ладно и тука малку мирува моркова. А после другата берби се за 100 дена. Така. Има ли денеска побарувачка, се интересира? Моркова е многу баран продукт и сите кој го земат. Колку е цената? 70 евра. Добро, како да го препознаам, еве, овој морков, дека е квалитетен, дека е сочен и дека е оној кој што го барам? Се прво, оти кином ги да. Најбитно, гледа се, ова вчера е брано, што значи зеленото уште стое, по тоа највеќе се познава по тоа. Значи, бере се вчера, морков е брано. Да. Бара ли посебни услови каде да се чува или? Виде, овој морков е испитан. Јас додека не испитам морков, 7 дена вадам морков, мислам, оставам една вреќа до две дома, дали издржува оваа температура, прво го испитам. Ако издржува температурата, ма копам нагло. Имам сега морков поситен од овај, ама тај не е издржлив. Затоа што е млад уште многу. Добро, не е созреан. Така. Јас ако купам морков, каде да го чувам? Како да ми остане свеж? Најдобро е да го чуваш во темна просторија или во ладна просторија. А и може и на одржување во фрижидер. Ова се цените на останатите производи кои денеска се наоѓаа на пазарните тезги на Штипскиот градски пазар. Лубеница 25 денари килограм, тиквички 20, домати 40, диња 60, краставици 30, пипер од 40 до 70 денари, праски 100, јаболка 110, круши 140 и кајсии 130 денари за килограм.